Размислував дали вреди да се одговара на сосема неоснованите напади од страна на одредени пратеници од опозицијата, кои се обидуваат преку лична дискредитација, наша, значи како пратеници, како колеги, да постигнат политички поени преку нанесување на навреди на лична адреса, на лаги, повторно велам, на извртување на вистината, ставајќи ни зборови кои никогаш не сме ги рекле, цитирајќи наводно наши мисли кои никогаш не сме ги помислиле, сакајќи да се додворат на одредени структури кои не и сакаат добро на оваа држава, односно кои шират верска, расна, национална, етничка нетрпеливост. Да ги подбуцнуваат најниските страсти кај народот, да го развиваат национализмот, шовинизмот, опортунизмот. Зошто? За да имаат тема дека некои се патриоти, дека некои се предавници, дека некои ја сакаат оваа држава, дека некои не ја сакаат оваа држава. И размислував дали воопшто вреди да се паѓа на едно ниво кое не ни доликува нам како пратеници, односно колеги. Јас искрено се надевам или сакам да верувам дека тие пратеници